Виолината. Инструмент или орган? Оној најчувствителниот во нас. Срцето. Плачи виолината како судбината, и таа знае да заплачи. Во некој свој акорд да се излее како капка црвено вино и дамка врз белиот вез да остави. Знае таа да закопка, да гибне во недопреното, она моето, што во градниот кош си го зацкривав, ама сепак низ него само некој одбран задзирнува. А бре, срце е, срце е само тоа. Во раце живо не се држи, а мртво, такво пак никому не му треба. Со нежен поглед гледај го и само со душа чиста доприми го. Така цело ќе остане. Со тие две свети нешта ти петто линија изгреби, изгравирај, тетовирај. Каков сакаш белег на него стави си, ама среќни ноти на него забележи си. Да не плаче тоа, виолината тажни ноти да не реди. Штом ова го разбереш, сватиш, дојди ми, дојди ми со гудало кое по неа, по него среќни ноти ќе свири и везе, токму по неа, токму на него, во белиот чаршаф ќе везе бел вез од челад наша. Само тогаш, само тако. Дојди ми и виолината нема да плаче.